12 од 15 кандидати добија лицензи за спасители на отворени води на интернационалниот курс за спасители кој се одржа викендов на езерото Младост. Двајца кандидати од Македонија и еден од Албанија не успеа да добијат зелено светло од интернационалната спасувачка организација ИСЛА од САД, која ги спроведе тродневните обуки. Домаќини и коорганизатори на курсот беа Велешкото здружение за спасување на вода и планина Македонски спасител. Што се однесува до вежбите, тоа се спасителни вежби, специализирани само за оваа професија. Нормално спасување со без спасителна опрема, спасување со спасителна опрема, спасување со чамец и секако прва помош е многу битно, една од најбитните работи за самата професија спасител. Од наутро имаме теоретски дел, предавања во сала, имаме во вода основни вежби, потоа па имаме некои предавања во сала, потоа пак во вода, правиме една пауза за ручек, потоа пак влегуваме вода до самата обука трае од наутро од 8 часот до 18 часот, значи 3 дена по 10 часот, тоа се 30 часот. 6 инструктори од различни американски држави ја водеа обуката, која покрај практичен имаше и теоретски дел. It's definitely good to see everyone try their hardest. Everyone's coming out. Возбудени сме што сме тука, сите кандидати даваат се од себе и тродневен курс, многу време ќе поминат во вода, многу време ќе поминат и со физички напори, како физички така и ментално. Секако сакаме сите да го успешно да го поминат курсот. Видовме дека сите се трудат најдобро што можат, но нели на крајот ќе се покаже кој е најдобриот. I believe a lot of people think they're not capable of doing Верувам дека многу девојки не веруваат во себе дека можат да станат спасители, но оваа девојка е стварно добра и мислам дека ќе го помине успешно овој курс. Според моје мислење нема никаква разлика помеѓу да биде спасител девојка или маж. Ги имаме истите напори, ги имаме истите вежби, ги правиме истите физички вежби, така да нема потреба од никаква дискриминација. Започнав како спасител на 16 години и целата оваа професија ми помогна да станам посилна и подобра во мојата работа. Ова беше втори интернационален курс за спасители во Македонија. Пред 2 години на истата локација лиценца за спасител добија вкупно 24 кандидати.